Иако со намалени ресурси, итната медицинска помош во Струмица работи во полна пареа. Лекари немаат доволно, но 194 не престанува да ѕвони. Началникот на брза помош вели дека бројот на лекари не е доволен за обемот на работа кој го имаат, но сепак успеваат на сите пациенти да им ја пружат неопходната здравствена помош. Најчесто се јавуваат хронично болните лица. Редовно се на терен за оние пациенти кои не можат да ја примаат терапијата во болница. Овдека се и сообраќајните незгоди, колабирање од страна на граѓаните, како и слични ситуации. Просекот е отприлика 12 до 13 повика. Меѓутоа, секако има некои денови кога имаме помалце работа, некои денови кога има повеќе работа. Навечер, отприлика, бројот на прегледи во амбулантата се движи околу 100. Значи, за 12 часот, од 7 часот навечер до 7 наутро. Така да бројот е зголемен. Итната медицинска помош во Струмица не е единствената здравствена установа која се соочува со дефицит на лекари. Дефицит има и во многу населени места во регионот, каде пациентите мора да патуваат и по речиси 25 километри да стигнат до првата здравствена установа.